Охридскиот пливачки маратон годинава нема да се одржи поради блокираната сметка на Федерацијата и финансиското работење на претходното раководство. 60 странски македонисти и слависти од 17 држави ќе учествуваат на јубилејната 55-та летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Екипи на јавното претпријатие Водовод започнаа активности за реконструкција на старата и поставување на нова водоводна линија на улицата Ѓорче Петров со цел на времено и квалитетно водоснабдување. Театарската претстава Војна и мир во изведба на Народен театар Белград вечерва на Охридско лето. Започнува и фестивалот на народна култура Пображење Вевчани. Времето утре сончево и многу топло со слаб до умерен ветер. Температура во интервалот 16 до 32 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.